Председателот на ВМРО-ДПМНЕ Христијан Мицкоски на синоќешната трибина во Куманово на Словена младински политики ја предупреди македонската јавност дека кога станува збор прашањето за уставни измени, на маса се става и редефинирање на карактерот на Македонија. Тој порача дека за уште неколку месеци власт не треба да се прави предавство на столетието на македонските и национални интереси. За уште неколку месеци власт, што ги тргуваш со партијата ДУИ која те оценува да направиш предавство на својот народ и Македонија. Неколку месеци власт не е ништо во споредба со вековен срам за твоето име, твојот пород и голема мака за нашите национални и државни интереси. Неколку месеци ќе те одведат тебе и тие што те подржуваат во пеколот после поразот на парламентарните избори. Мицкоски најави голема победа на следните парламентарни и председателски избори, но и рече дека власта ќе одговара за стореното. Нагласи дека повеќето од населението живее во сиромаштија, цените на храната пораснале за 22%, но некои и за дури 36%. Народот, особено младите, гледаа да се иселат. Најави дека по изборите мора да се обезбедат пониски даноци за младите, студентскиот стандард да се зголеми, за образовните работници да се изврши усогласување на платите со колективниот договор, да се обезбеди целосно реновирање и реконструкција на студентските домови, 4 милиони евра за предприемачка иницијатива на младите и одвојување на еден денар од акцизата на нафтените деривати во малопродажбата. Подпредседателот на партијата Мисајловски рече дека младите си заменуваат затоа што се подпишува договор за автопати. Се префрлаат 120 милиони евра за дигитализирани автопати, тие не постојат, а некој ги земал парите. За да завршиш една работа, треба да фатиш врски било каде, дали е тоа во здравството, да молиш по доктори, дали да бараш мој термин, дали да бараш кој било да ти помогне. За жал, реалноста е така и вие тоа сите го знаете. Ако ти идете на еден шалтер, поготово тука во Куманово, мора да знаете некој од СДСМ или да молите некој од власта за да ви се помогне. Дали треба да завршите некоја работа во било која подрачна институција, исто така. И младите луѓе тоа го гледаат и се разочарани. И тоа е првата политика што ВМРО-ДПМНЕ треба да ја смени. Сергеј кажа многу убави проекти што ќе стигнат за младите, но ние треба да направиме огромен рестарт, да направиме во сите институции, да се престане да се подпишуваат договори за да се краде. Пред Кумановци се обрати и пратеникот Петрушевски и председателот на Обштинскиот комитет Николовски. Тие истакнаа дека Куманово е заборавено од власта. За жал, иако споменавме дека нели Куманово е крстосница на коридорот 8 и коридорот 10 и геостратешки има многу поволна позиција за развој на стопанството, на економијата, со тоа и нови работни места, не се чувствува тоа апсолутно во градот. Она што го фали во градот е една индустријска зона која што ќе ги привлече тие инвестиции странски и она што можам да го кажаме дека идната влада на ВМРО-ДПМНЕ е предводена од председателот Христијан Мицкоски апсолутно ќе се ангажира во делот на развој на една таква зона и привлекување странски инвестиции, затоа што Куманово има таква геостратешка положба како крстосница на двата коридора. Од друга страна, овдека е, не можам дури да кажам дека е се узурпирано, туку е буквално окупирано од СДС допред некој месец или допред една година. Се уште се чувствува тоа влијание по институциите и се уште таа бирократска процедура е проблематична во Куманово. Ние, например, за реконструкција на едно основно училиште, главно тука во центарот на градот, веќе четврта година како чекаме средства од Министерството за образование и секоја година се доделуваат па се одземуваат како одредена казна. Слично имаме проблеми во спортската сала која што е во фаза на реконструкција и исто класичен пример за ремашиза ние и со колана каде што беа доделени средства, се започна одредена реконструкција, пак ги повлекоа сега средствата. СДСМ за прв пат изгуби на локалните избори во Куманово, на последните локални избори, и ВМРО-ДПМНЕ за прв пат партиципира сега во локални, на локално ниво во власта. Од тој момент, бидејќи го изгубија СДСМ за прв пат во 30 години владење, го изгубија нели, локалното водство, и од тогаш како да го заборави Куманово. Зошто? Моје лично мислење е затоа што немаат веќе контрола над Куманово, а кога немаш контрола, предпоставувам, немаат веќе ни личен интерес, и што ќе име интересот на за граѓаните на Куманово.
Тоа е моје лично мислење и сметам дека сум во право што овдека искрено и отворено го зборувам тоа. Председателот на Унијата на млади сили на ВМРО-ДПМН Сергеј Попов нагласи дека по доаѓањето на власт ќе постојат икс број на даночни олеснувања за предприемачите, односно компаниите кои би вработиле младо лице до 29 години, но и многу други мерки.